Има 12 години, но веќе е со големи планови. На малиот фудбалер Енис Фазловиќ сон му е да игра за Реал Мадрид, рамо до рамо со неговиот идол Месут Озил, но сепак своите почетоци ги гледа и во други клубови. Веќе е наметана две големи клубски имиња, Црвена ѕвезда и Фенербахче. Па сакам. Да, во Црвена ѕвезда, може. Го спомена и Фенербахче нешто? Да, бев на проба сега пред 20-тина дена. Таму убаво си поминав. Тренирав се и може наскоро таму ќе бидам. Сега Енис е дел од тимот на фудбалската школа Велес. За да стигне до клубовите кои го бараат, за сега постојат административни пречки, за кои од школата се надеваат дека за брзо време ќе се надминат. За него многу значи ова, меѓутоа не знам како понатаму ќе се одвива работата, вероватно ќе тактизираме додека да заврши осмо одделение, а после тоа заедно со родителите и заедно со клубовите ќе се одлучиме во која средина би ја продолжи својата фудбалска кариера. За Енис веќе се заинтересирале и домашни клубови како Работнички, а школата го позајмувала како засилување во Академија Ќумбев за настапи на меѓународни турнири. Познавачите велат дека речиси сите големи фудбалски клубови имаат свои агенти кои доаѓаат на вакви турнири. Тие ја скенираат состојбата и во своите редови ги земаат најуспешните млади таленти. Во школата се горди што го имаат Енис, бидејќи е клучен играч на сите меѓународни натпреварувања, истакнувајќи се на позицијата средишен играч со добри напаѓачки способности. Напред да напаѓаш, напред да напаѓаш, таму да тие двајцата централци, напред да напаѓаш, напред тие двајцата малечки што играте, да напаѓате, ти исто напред, морате да напаѓате и да давате што повеќе голови можете. Но освен на теренот, Енис е одличен и во училишните клупи и покрај напорните тренинзи, приоритет му е учењето. Па не е тешко многу. Кога сакаш? Кога сакаш, сѐ се може. Откако знае за себе го сака фудбалот, но започнал да тренира од 6 години. Сега Енис се надева дека ќе си го оствари сонот за да стане добар фудбалер и со многу победи да се впише во списокот на успешните велешани кои донеле слава на сопствената земја.